Загреб ми се случи во правото време, во вистинското време за мене, бидејќи во тој период кога сакав да ме снема од Скопје, да се одморам малку од овде и да се дистанцирам и да работам нешто со луѓе кои што не ги познавам, на јазик кој што не е мој и нешто што никогаш не сум го работела, ми се случи Загреб. Верували ли не, буквално, откако тоа го изговорив дома кај мене, после час и половина добив покана од хрватските продуценти да се појавам на кастинг. Отидов легално со леглен пасош, повратна карта, ја добив улогата, се вратив, се спакував, заминав и почнав да снимам. Не дека барав бегство од Скопје или дека тој град ми дава нешто што Скопје не ми го дава, просто таму некако има време да се судрам повеќе самата со себе и да сватам дека мирот и слободата кои што ни се најпотребни, нема да ги добиеме доколку ги игнорираме грешките, туку напротив, кога ќе ги прифатиме. Ја знаете таа дека во еврејскиот речник не постои зборот случајно? Така да мислам дека ништо не е случајно. Прашањето нема да го игнорирам, но нема да го продолжам за да не дојдат под прашање за него. Само ќе кажам дека да, сум среќна заљубена, имам љубов, имам поддршка и сега за сега во дадениве околности на релација живот Загреб-Скопје, мислам дека одлично се пратиме. Као проседнички панчев. Па, кога ќе погледнам наназад, гледам дека ништо не е недостижно и дека човек треба да го очекува и неочекуваното. И дека може да му се случат буквално работите за кои што никогаш не ни сонувал. Јас после премиерата, после снимањето на Како да ме нема, цело време со моите колеги се шалев, овој филм ќе ме лансира, овој филм ќе ме лансира. Иако длабоко во себе се шегував, но верував во таа шега и токму тоа се случи. После премиерата на Како да ме нема, ја запознав Гил Стивенс и влегов во земјата на Крвта и медот. Така да, мило ми е што го прифатив тој проект, што бев дел од него, што стекнав многу нови пријателства, од кои што еден од нив е Анджелина Джоли, со која што до ден денес се уште комуницирам и сме во супер односи. Па јас да не бев глумица, веројатно, освен мајка ми, никој друг немаше да го интересира дали добро се хранам, колку време спијам, како ја одржувам својата фигура, дали поминувам 8 сати во сон за да ја зачувам свежината и својата убавина. И знам дека тоа го носи оваа професија и не мораше да заминам во Холивуд за да осетам колкав може да биде тој јавен притисок. Па ми се допаѓа она дека животот, односно иднината и припаѓа на оние луѓе кои што храбро сонуваат. Јас сум особа која што верува и искрено си посакувам убави работи и се надевам дека тие ќе ме следат како што ме следеле до сега. Само се посакувам да работам и да останам доследна на својата професија и доследна на своето јас. А што понатаму, ќе видиме.